Штип е во финални подготовки за превземање на водохидросистемот Злетовица и трајно да го реши проблемот со вода за пиење. Со ставањето во функција на овој систем, Штип ќе биде единствената општина во државата која ќе располага со два активни системи за обезбедување на вода за пиење. Тоа се еден бунарскиот систем, по кој што се снабдувавме до сега со вода за пиење, и водата од хидросистемот Злетовица. Што значат овие два система? Едниот е, значи, бунарскиот систем со кој што со пумпи водата од бунарите ја испумпувавме на препумпна станица, па на обработка во филтер станицата, додека со приклучокот сега во хидросистемот Злетовица, со цевковод, значи, од браната Кнежево, ќе се снабдуваме директно со вода во филтер станицата во Штип, каде што таа понатаму ќе биде дистрибуирана во цевководот, односно во домаќинствата. Според предвидувањата, Злетовица на Штип секојдневно ќе му испорачува 300 литри во секунда вода. Злетовица во самата своја проекција има доволни количини за водоснабдување не само на општина Штип, вклучително и на општина Свети Николе, општина Карбинци и општина Лозово, сите, значи, општини кои што се вклучени во проектот Хидросистем Злетовица. Што се однесува до квалитетот на водата, исто така можеме да гарантираме, бидејќи ние сме обврзани секој месец да правиме анализа, микробиолошки и хемиска анализа на водата, кај што до сега нема никакви проблеми. Една од општините која веќе неколку години проблемот со вода го решава преку Злетовица е и Свети Николе. Градоначалникот Дејан Владев потврдува дека досега сѐ било како што треба. Веќе десетина години не снабдува Злетовица и водата е квалитетна, со тоа што нашето јавно комунално претпријатие на неколку пати во текот на неделата доставува примероци до Центарот за јавно здравје до Велес и досега, од испитувањето и резултатите што стасуваат, водата е квалитетна и безбедна за пиење за населението на општина Свети Николе. Освен што ќе ја удвои гаранцијата со вода за пиење, Штип во услови на енергетска криза многу и ќе заштеди. Ако досега јавното претпријатие потрошувало 5000 киловати за електрична енергија преку бунарскиот систем и користење на електричните пумпи, со поврзувањето со хидросистемот Злетовица и со користењето на минимум пумпи, кои што ќе имат, еве да кажам, функција во дистрибуцијата на водата, потрошната ќе биде некаде околу 1000 до 1500 киловати кои што ќе бидат потрошени за електрична енергија. По Пробиштип и Свети Николе, Штип ќе биде третата општина која ќе ја користи водата од Злетовица, која пак располага со 23 милиони метри кубни вода, предвидени за пет општини.